Од резервираност за прогласување вонредна состојба до подготвеност таа да се продолжи своеволно и на тој начин да се пополнат уставните празнини. Во овој диапазон варираа ставовите на шефот на државата во зависност од развојот на ситуацијата со коронавирусот. Тој вчера реши на своја одговорност да прогласи нова вонредна состојба од 30 дена, иако уставотворецот не предвидел таква можност. Вели дека го направил ова бидејќи здравјето на граѓаните е приоритет. Пред еден месец, кога бројките со заразени од корона беа сосема поинакви, Пендаровски сметаше дека нема потреба да се избрзува со порадикални мерки. Изјави дека и во кризна состојба Македонија вовела мерки кои во други држави се карактеристични за вонредна состојба. Апсолутен приоритет за сите нас, не само за мене, е здравјето на нашите граѓани и јас со таа цел ја носам ова одлука. Опште беше заклучокот дека не е потребно да избрзуваме со голо декларирање на евентуално повисоко ниво на некои состојби како што е, например, вонредната состојба или кризната состојба на целата територија. Според професорот Апасиев, причина за ваквиот потек на председателот е незнаење и лоши советници или суета поради различните ставови со Талат Џафери за тоа дали собранието може да се состане. За жал, за прв пат Талат Џафери е во право. Не може да свика собрание кое е веќе распуштено. Толку, крај на приказната. Според мене, следниот парламентарен состав треба да иницира, обавезно да иницира импичмент против Пендаровски за ова што направи. Професорот вели дека вонредната состојба во оваа ситуација е непотребна, бидејќи може да се менаџира со законите за заштита од заразни болести и управување со кризи. Владата според него исто така ја злоупотребила концентрацијата на моќ во вонредна состојба, носејќи уредби со законска сила кои немаат поврзано со кризата предизвикана од вирусот. 1/3 од уредбите дали беа поврзани со самата борба со корона, 2/3 од уредбите немаат никаква врска со здравствената заштита на населението. Се што се донеса хонорари за СЈ, за ИВЗ, за МПЦ, така што тоа е суштината. Суштината е да продолжат со нивното самоволие. Македонскиот устав предвидува дека вонредната состојба може да трае најмногу 30 дена. Владата пак според член 126 е надлежна да носи уредби со законска сила, чија важност треба да престане со завршувањето на вонредната состојба.